Денеска присуствувавме на завршниот настан на програмата Воведување на почит кон различности и мултикултурализам во раниот детски развој, односно предучилишното образование. Во присуство на сите чинители имавме можност да слушнеме за активностите, како и резултатите кои се постигнаа во рамките на имплементацијата на оваа двегодишна програма. When we started in November 2013, we faced many dilemma. How will young children will react to the program? Are they too young to notice and appreciate diversity? Do teachers and parents have the right attitudes and knowledge on how to support young children in accepting and celebrating diversities? However, evidence from international research shows us that children as young as 2 years old start building their identity and understandings of others. Во рамките на програмата се креираа ликови од дружината Мела. Значи, тоа се ликови кои претставуваат одредена карактеристика или различност во однос на вера, етничка припадност, пол, социоекономски статус, како и можности. Преку приказните за ликовите на дружината Мела, децата имаа можност да учат за различностите, да сочувствуваат со нив и да запознаваат повеќе различности. By investing in young children, we make a long-term investment because we raise our children relieved of the burden of prejudice and stigma. Investment in early childhood development is an opportunity which can maximize the children's potential, improve school transition and performance, improve success in social interactions and employment, and in tackling prejudice and stereotypes. Во текот на настанот исто така беше презентирано и видео кое ни даде увид во тоа како течеа активностите во 10 пилот градинки. Градинките исто така добија можност самите да зборуваат за тоа што имплементирале во рамките на програмата. Тие донесоа на завршниот настан изработки, фотографии од активности со деца, преку кои ги промовираа приказните од дружината Мела. Прво, глобално посматрано, кога ќе ги споредиме резултатите за пред програмата и по програмата, во поглед на знаењето, гледате дека пред програмата просекот е 2,20, значи помалку од 2,5, а по програмата просекот се качил на 3,12. Тоа се одговори на сите воспитувачки и родители што учествувале во одговарање на прашалникот. Меѓутоа, сепак овие резултати покажуваат дека треба уште многу да се работи на промовирање на почита кон различностите и мултикултурализмот во градинките. Секој човек својот морален и вредносен систем го гради од раната возраст, како и светогледот кон она што е различно од нас. Сметајќи дека ако сакаме идните генерации да ги воспитуваме во духот на толеранцијата, мора да креираме конкретни чекори. Влогот во иднината е влог во децата. Да го направиме тоа уште сега, да ги прифаќаат различностите и да градат поинаква перцепција. Од нив можеме да учиме и ние возрасните. Ви посакувам успешна работа и уште многу заеднички иницијативи. Ви благодарам.